Проектот за изградба на колектор за прифаќање на отпадните води во Спортско-рекреативниот центар Пониква е од регионален карактер и ќе придонесе за развој на туризмот во целина. Пониква е туристички потенцијал со 400 легла и над 14.000 ноќевања, кој има голема перспектива да се развива. Зборуваме за еден регионален проект, најголемиот туристички потенцијал кој што го имаме во Источна Македонија, тоа е Пониква, на која што гравитираат седум општини, почнувајќи од Крива Паланка, па завршувајќи на другата страна, ако ги броиме Ранковци, Кратово, Пробишти, Кочани, Чешиново, Облешево, Македонска Каменица, Виница, па тука гравитира и Штип. Место, потенцијал кај што имаме преку 14.000 ноќевања, веќе се искачи бројката, и места каде што имаме сместувачки капацитети со веќе преку 400 легла. Сите тие се засега во делот на одводните води, на фекалните води се со поединечни септички јами и очекуваме да ги тоа средиме со еден колектор за фекалните отпадни води. Едниот ќе биде на источната страна, делот кој што го зафаќа општината Кочани, другиот дел ќе биде на западната страна, делот кој што го зафаќа општината Пробиштип. Тоа ќе значи дополнителен развој, дополнителни подобрување на условите за сите оние кои што се потенцијални инвеститори и стандардите кои што ги бараат сите современи начини на живеење. Изградбата на колекторскиот систем на источната и западната страна во Спортско-рекреативниот центар Пониква ќе значи и поголем развој на самиот туристички центар, бидејќи интересот за градба и вложување во објекти за престој и ноќевање стануваат се поголеми.